ова собирање понатаму ќе биде во многу поинаква форма, но во знак на почит кон судството не сакаме да излеземе со некој штрајк, туку со овој протест во кој што сакаме да укажеме дека на вистина платите на вработените во судовите се многу ниски, некои се граничат дури со минималната плата. Заради тоа, покрај другото, сакаме да искажеме и овој револт дека на вистина треба да има слух како Министерството за правда, како судскиот буџетски совет, така и останатите во владата кој што приносењето на законите, дека треба да имат измени и дополнувања во смисла на повисоки плати пред се за сите вработени во судството, а потоа додатоците на плата знаеме дека тие се регулирани со правилници кои што следствено на основицата ќе можат да се, мислам, да се доделуваат во судството. Денес се собравме да протестираме за постапките на судскиот буџетски совет. Имено тие се, тој судски буџетски совет е составен само од суди и одлуките што ги донесуваат секогаш ги носат само во нивна корист. Имено се секој месец пресметуваат додатоци на плата во различен износ за нив и за нас. Последните два месеци даваат 5% за нас додатоци на плата, а за нив земат по 10%. Втора причина е што пред некоја година имавме генерален штрајк во судството и тогаш незаконски ни беа задржани парични средства од платите. И тие пари владата одлучи да ги врати на вработените, донесоа одлука, се доделија парични средства на судскиот буџетски совет и во 2-3 наврати суксесивно на дел од вработените им беше вратен износот што му беше задржан незаконски, а на другите вработени како судска полиција и техничкиот персонал не најдоа начин до ден денес да му ги надоместат парите што им беа задржани. Трета причина поради која денес овде се наоѓаме е и тоа што не сме задоволни и од платите кои се движат до блиску до минималните плати, мислам на вработените во судот, освен судиите, затоа што добиваме само 5% во неколку години последователно не беше покачена платата воопшто, сега ни дадоа само 5% и ние со тој износ не сме задоволни, гледајќи што се случува во државата, другите ресори, здравство, образование, одбрана, полиција добија далеку поголеми покачувања на плати.